Денеска на Универзитетот ФОН, во организација на Фондацијата Рамковски, свечено беше промовирана книгата „Македонската генеза“ од Лидија Славевска, издание на Матица Македонска. Се работи за книга клуч која ги разоткрива историските манипулации со политичко-стратегиски намери и со научни аргументи ја брани земјата од оние што посегаат по нејзиниот идентитет и име, беше речено на промоцијата. Се работи за дело особено актуелно и заради идејата за менување на името на Македонија. Поробувачите, непријателите некогашни, не ни го промениле името, а сега, демек, пријателите не убедуваат дека ако го промениме името, тоа ќе биде за наше добро. Зошто повеќе од 120 земји ни го признаа името? Зошто Америка, најголемата сила денес, ни го призна вистинското име Македонија? Зошто големите, Русија, Кина, Канада, ни го признаа името? Од симпатија ли? Од сожалување ли? Не. Затоа што знаат, затоа што ја знаат вистината за Македонија. На промоцијата присуствуваше и основачот на фондацијата Велија Рамковски, студенти и многобројни гости. Стихови од познати македонски поети говореше актерот Славко Нинов. Не е срамно ако умреме до еден, но голем срам е. Ести голем ако останеме без нашето име, од кое уште се плашат ко од чума. Мислам дека името не треба да се менува. Не постои причина на светот поради која Македонија треба да го изгуби својот идентитет, своето вековно име, со тоа го губи достоинството, иднината, минатото, традицијата. Името треба да си биде тоа што ни е, Македонија, и треба да си остане Македонија. Книгата „Македонската генеза“ ќе биде промовирана во повеќе градови во Македонија.